Штип Викендов беше вистинско градилиште. Една од најфреквентните и оштетени улици во централното градско подрачје Борис Кидрич доби нов асфалтен слој. Освен во градот, асфалт за прв пат беше поставен и на неколку улици во штипската населба Горна Железничка. За овие градежни активности, финансиските средства се од буџетот на Општина Штип. Општина Штип започна со асфалтирање на улици во Горна Железничка. Беа асфалтирани вкупно 2400 метри квадратни или 730 метри должни. Инвестицијата е 2 милиони 200 000 денари, обезбедени од буџетот на Општина Штип. Исто така, саботата беше асфалтирана во еден ден најфреквентната улица во Општина Штип, тоа е Борис Кидрич. Оваа улица по барање на жителите на Општина Штип беше асфалтирана рекордно во еден ден, бидејќи беше затворена за сообраќајот. Заблагодаруваме на граѓаните што го послуша апелот на Општина Штип да не се движат на оваа улица. Жителите задоволни што по повеќе од 20 години добија асфалтирани улици. Покра асфалт, овдешните жители бараат во најбрзо време да се направи нова канализациона мрежа. Пред асфалтот беше камење, вирови, вода, децата, патичките ни ги избришу све, кога отидат у школу, најпрљави деца од станицата. А сега? Сега сам чисти, задоволна и еше едно маче ми. Канализација да не ставите, сине, погледни го јамата, кај те таму. А ми сме 6 души, сине, бањање, прање. Локалната самоуправа продолжува со обнова на уште неколку улици на барање на граѓаните на Штип. Наскоро градежните машини ќе се префрлат на улица Солидарност и Пролетерска. Свеќе од оваа недела започнуваме со асфалтирање на улицата Солидарност и на улицата Пролетерска. Ќе бидат асфалтирани 6500 метри квадратни со висина околу 3 милиона денари, обезбедени со така од буџетот на Општина Штип. Жителите на Солидарност повеќе од 6 години мака мачат со оштетената улица. Па имате шанси да идете и најде да видите како е испукана улица. Тоа е срамота. А правена е пред 20 години асфалтирана. И повеќе има, да ти кажам, поштено. Значи, тоа е тука ископано се живо и би требало, ќе биеме задоволни и среќни да се асфалтира. Да се поправи и скршиме коли ви ќе срамота, се јаво и тротуари се ископаа и се сезонте, не знам. Викендов се реконструираше улица Страшо Пинџур, која беше оштетена при изградбата на новата зграда Порта Пролет. Инвеститорот која прави зградата ја финансира и реконструкцијата на оваа улица.